Најпрво би сакал да кажам дека како Центар за управување со кризи ќе дадеме сѐ од себе за успешна имплементација на системот НИКС, кој што не смее да остане во нашите компјутери и во компјутерите на останатите институции, туку треба да заживее за да го помогне и олесни управувањето со било каков вид на криза, без разлика дали е предизвикана од човечки фактор или од природни непогоди. Што се однесува до припадниците на армијата кои што треба да бидат поддршка на полицијата, токму како што кажа министерот за одбрана, овој пат ние во секоја прилика нагласуваме дека се работи за обезбедување на здравствени институции, стратешки здравствени институции, амбуланти, ковид амбуланти или евентуално магацини во кои што би се чувала роба која што е поврзана со здравствената криза. Во текот на денешниот ден, главниот штаб во кој што ќе учествуваат претставници на Министерството за здравство, претставници на полицијата и армијата, точно ќе определи каде и кога ќе излезат претставници на армијата во поддршка на полицијата. Тоа, како што веќе нагласивме, не значи дека целокупната бројка која што е предвидена во одлуката на врховниот командант од утре ќе се најде на улица. Ќе излезат само онолку војници колку што е неопходно во оваа фаза. Благодарам. Доколку имате други прашања, повелете. Ви благодарам. Пријатно.